Денес сме на улица 9 септември, каде што се врши асфалтирање на таа улица во должина околу 3000 метри квадратни површина. Пред два дена беше асфалтирана улицата кај 1 мај во должина околу 1500 квадратни метри. Мислам дека во текот на оваа недела ќе биде исто така асфалтирана и улицата Бранко Секуловски или 4 јули, која што е во должина околу 800 метри, и во текот на оваа и наредната недела ќе биде асфалтирана секако и улицата, артеријата на градот, улица Александар Македонски, која што вистински претставува една артерија во градот и ми е посебно задоволство што сега ќе се асфалтира таа улица. Во исто време вршиме тампонирање на приградските улици во градот, во населбите околу градот и исто така во селата, пристапните патишта до нивите на голем број на села од нашата општина, така да она што му ветивме на граѓаните дека ќе ги тампонираме сите пристапни патишта до нивните ниви, тоа го остваривме, во иднина исто така ќе го правиме понатаму. И сите улици во градот што беа по планот за оваа година ги тампониравме и уште неколку улици во тек е завршниот дел на тендерот за асфалтирање, тоест рехабилитација уште на десетина улици во градот, така да мислам дека до крајот на оваа година сѐ она што имавме планирано и ќе го реализираме за текот на оваа година што беше планирано.